Академик Блажо Боев повторно е избран за ректор на Штипскиот универзитет. Ова е одлука која ја поддржаа наставно-научните совети на сите факултети и академии при Универзитетот Гоце Делчев, а комисијата ги сумираше резултатите и го прогласи за ректор професор доктор Блажо Боев. Врз основа на записникот за сумирани резултати од гласањето на наставно-научните и уметничките совети на единиците на Универзитетот за избор на ректор на Универзитетот Гоце Делчев во Штип се донесе одлука со која професор доктор Блажо Боев, редовен професор на Факултетот за природни и технички науки при Универзитетот Гоце Делчев во Штип, е избран за ректор на Универзитетот Гоце Делчев во Штип. Ова е втор мандат за професор доктор Блажо Боев, кој во претходните 4 години го водеше универзитетот. Во изборот на ректор на УГД со овој глас на изборите во наставно-научните совети учествуваа и студентите со своји претставници. Со ова, Боев ќе биде на чело на Универзитетот Гоце Делчев до 2022 година, а ова е прв избор на ректор на УГД според новиот закон за високо образование.